По 40 години целосно ќе се реновира Државното средно училиште Коле Нехтенин Штип. Директорката на Регионалното електромашинско училиште Јованка Шалева најави дека со проектот е предвидено нова енергетска ефикасна фасада, обновени училници и современи кабинети. Во тек е подготовката на документацијата, пошто ќе биде позната и вредноста на инвестицијата. Реновирањето ќе се реализира етапно и нема да влијае врз наставниот процес. Е во тек подготовката на проектната документација за целосна реконструкција на училиштето. Откако ќе биде таа завршена, ќе почнат постапки со реновирање на училишните кабинети, набавка на опрема, нова фасада и слично. По целосната реконструкција на училиштето предвидено е отварање на нови образовни профили, усогласени со потребите на пазарот на трудот. Според градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов, на штипските компании им е потребен млад и квалификуван стручен кадар. Она кое што е наша тенденција и цел на како локална самоуправа е во рамки на сите средни училишта да има можност за еден вид дуално образование со кое што полесно ќе ги вклучиме сите ученици, полесно да се адаптираат на пазарот на трудот, да веќе кога ќе завршат или кога ќе го продолжат процесот на образование, да имаат познавања од реалниот сектор. Во петте средни училишта во Штип во септември во прва година треба да се запишат над 500 ученици.